По повод 8 март, Денот на жената, Полициска станица Кавадарци и Одделението за превенција организираше една мала превентивна акција со контролирање на жени возачи на моторни возила и воедно сакавме да им го честитаме празникот на оние кои што поминуваа по улица 7 септември во периодот од 11:30 до 12 часот. Освен тоа, значи, со честитање на празникот 8 март, Денот на жената, и со еден скромен поклон, еден цвет, им поделивме и по еден флаер за внимателно возење, односно превенција од управување на возила под дејство на алкохол. Во Кавадарци до сега имаме позитивно искуство со жените возачи, значи немаме контролирано жени возачи под дејство на алкохол. Меѓутоа, на овој ден, Денот на жената, сакавме, ете, еден мал добар гест, да им го честитаме празникот на сите жени возачи кои што во овој временски интервал поминуваа по оваа улица 7 септември и воедно, ете, да дадеме уште еден апел, не само до нив, туку и до нивните семејства, до сите возачи, и од женски и од машки пол, да ги управуваат возилата без да конзумираат алкохол. Или кога управуваат, значи, кога пијат алкохол, да не управуваат моторни возила.